Драги присутни, им се обраќам на Кичевчани. Минатата година дојдов кај вас во еден од најтешките моменти, кога сите ми велеа дека сега не е момент да доаѓам меѓу вас заради високо наелектризираната атмосфера. Ви ветив дека нема да бидете ни заборавени, ниту оставени сами на себе. ВМРО е со вас. Не само што за два месеци ја почнуваме да ја градиме болницата, не само што наскоро ќе започнат со работа рудниците Тајмиште и Стогово, откако владата издаде концесија. Еве доаѓа и фабрика во која ќе се вработат 1000 луѓе, 1000 директни вработувања, плус индиректни вработувања. Се гради и слободната индустриска зона кај Кичево, а ќе следи и целосна ревитализација на ТЕЦ Осломеј. И тука нема да застанеме. Ни во Кичево, ни во Струга, ни во Тетово, ни во Гостивар, ни во Долнени, ни во Дебар, ни во Река, ни било каде во Македонија. Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти, кои што докажано се реализираат. Проверено. Нова изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.